Што значи балансиран оброк? Балансиран оброк значи оброк кој содржи правилна комбинација на хранливи материи што му се потребни на телото за да функционира нормално. И затоа велиме дека овој оброк е најдобар од сите можни исхрани, диети, правила. Балансиран оброк е научно докажан како најдобар. Тоа не е само храна, тоа е гориво за клетките. Секој ден телото има потреба од протеини, јаглехидрати, масти, витамини, минерали, влакна, вода. Кога овие материи се внесуваат со правилна количина, телото работи оптимално. Кога не се, започнуваат проблеми. Уште во старт ќе ви дадам една грешка од многуте што ја прават кога ќе стартуваат со некој режим на исхрана. Прескокнување појадок или јадење еднолична храна, да кажеме, наутро се јаде воќе, стоп, една од први грешки, прв оброк овошје, а таму има само растителни влакна, вода и шеќер. Недостасуваат здрави масти и најбитно од се протеини. Значи, оваа грешка во старт може да ја исправиме и да направиме еден балансиран оброк и да му дадеме гориво на телото уште во првиот сат од будење. И замисли така неколку дена по ред да правите, телото добива сигнал дека го храниш секое утро како што треба и повеќе не се брани, односно не складира масти како резерва која е потребна за енергија на телото. Ќе ви објаснам зошто е тоа така. Да не зборуваме сега за кифли за доручек колку не е добро или прескокнување на појадок е уште понеправилно. Еве еден пример од балансиран доручек од 350 калории. Изгледа вкусно и богато, нели? Сега можеби ќе ви изгледа многу како доручек, можеби не сте навикнале толку количински да јадете, или ќе ви е страв да не почнете вака да се храните па да се поправите. Некој ќе рече дека нема време да го балансира секое утро појадокот, а ќе ве потсетам пак, појадокот е најважен оброк од сите оброци. И почекајте до крај, јас имам решение за сѐ во врска со појадокот, да не ви одзема многу време, а да биде балансиран. Зошто се препорачува таков оброк? Затоа што тоа не е тренд. Балансиран оброк не е тренд. Тоа е основа за здравје. Кога оброкот е балансиран, телото има стабилна енергија, нема нагли падови на шеќер, нема постојана потреба од благо, полесно ја контролира тежината, подобро функционира метаболизмот, има подобар имунитет, не бара грицкање во текот на денот. Со еден збор, твојата клетка, односно секоја клетка, е намирена, нахранета. Балансиран оброк создава ситост, стабилност и резултат. Што се случува кога оброкот не е балансиран? Или што се случува кога внесуваме празни калории? Голема количина на храна може да нема никаква нутритивна вредност, а да има многу калории. Со ваква исхрана се измачува организмот. И најинтересно од сѐ е што за половина час пак бара храна. Не ви бара уште храна, туку ви бара нутритивна вредност што му недостасува. Па да, количина и калории сме му дале на нашето тело, а баш тоа што му е потребно не сме му дале. Еве еден пример од цел ден балансирани и здрави оброци. Еве споредба од нутритивна исхрана, ќе забележите дека повеќе количина има во здрав и балансиран оброк, отколку во оброк празен со нутритивна вредност. Ова е реалноста што ја гледаме секој ден. Кога оброкот нема баланс, се случува нагло падање на шеќер. Нагло качување на шеќер, чувство на глад, потреба за благо, замор, нервоза, прејадување. Ова се нарекува осцилација на шеќер во крвта. И токму ова е причината зошто луѓето велат: „Немам енергија, ми се јаде благо, не можам да ослабам, секогаш сум гладен“, затоа што нема баланс. Предности на балансиран оброк: кога оброкот е правилно избалансиран, телото реагира веднаш. Се случува стабилен шеќер во крвта, намалена желба за благо, подолга ситост, ќе имате повеќе енергија, подобра концентрација, подобар сон, полесно слабење, најважно, телото почнува да работи со тебе, не против тебе. Зошто е тешко секој ден да се направи балансиран оброк? Во реалноста луѓето немаат време, знаење, план, дисциплина, не сакаат да мерат на вага, што е сосема океј, не може секој и не сака секој и тоа е сосема океј. И затоа најчесто се случува прескокнување на појадок, брза храна, кафе наместо оброк, благо за енергија, а резултатот е нарушено здравје и складирање на масти секој ден. Постои готов балансиран оброк, шејк. Пред околу 45 години медицина во договор со нутриционистичка компанија создале решение за проблем што постоел реално и во тоа време. Денеска и во иднина тоа е веќе глобален проблем, а постои решение што го користат милиони луѓе во светот. Готов балансиран оброк. Во форма на шејк, не мора да мислиш колку протеини, колку јаглехидрати, колку калории, колку витамини внесуваш и слично. Затоа што веќе тоа е направено. некој друг го измислил и решил сепак да постои некое решение со кое што ќе ги заштити луѓето, и тоа со совршено избалансирана исхрана. Колку и да имате познавање, невозможно е до таа перфекција да се направи дома таков оброк. Баш поради оваа луѓето што одлучиле за појадок да пијат готов оброк шејк, имаат видно добри и здрави резултати. Што добиваме со балансиран шејк? Со еден оброк добиваш протеини, витамини, минерали, влакна, контролирани калории. И тоа само за 2 минути. Го матиш, пиеш и готово. Без готвење, без мерење, без комплицирање. Еве го во чаша, балансиран оброк, само го матам и тоа е сѐ. А баланс наспроти диета. Повеќе диети се строги, краткорочни, стресни, не се одржливи. Диетите функционираат додека се држат. Потоа килограмите се враќаат. Зошто? Затоа што диетите ограничуваат, балансот е одржлив. Тука учиме здраво да се храниме, а еднаш кога нешто ќе го научиш, останува трајно. Исхрана на лист што некој ќе ни ја напише и онаа сама што ќе го стекнеш како знаење не може да биде исто. Знаењето останува трајно и ѕвони во ушите секогаш кога ќе сакаш да искомбинираш оброк, кој што знаеш дека нема да ти донесе ништо добро, се вклучува оној аларм, затоа што ти веќе имаш информации и знаеш дека тука треба нешто подобро, а со диета сме како во магла. Како ни кажале, така следиме, нарушено здравје и тоа е тоа. Вистината е дека не ни треба диета, ни треба само баланс. Балансот е најдобар за клетката. Човековото тело е составено од трилиони клетки. Секоја клетка има потреба од протеини, енергија, витамини, минерали. Кога клетката добива што и треба, таа функционира. Кога не, се појавува замор, глад, болест, дебелење, а дури сте приметиле дека се одразува и на кожата. Затоа балансот е храна за клетката. Колку оброци треба да имате дневно? Најдобар модел, три главни оброци и една до две ужини, зависно, нели, од каков ден имате, односно четири до пет балансирани оброци дневно. Тоа создава стабилен метаболизам, стабилен шеќер, стабилна енергија. Зошто шејк е најпрактичен оброк? Затоа што е најбрз, наједноставен, контролиран, балансиран и превкусен. И што е најважно, не мора да мислиш, некој веќе го направил тој баланс. Што добиваат луѓето што се во мојата програма? Добиваат поддршка, план, заедница, мотивација, рецепти, совети, лекции, мотивација за вежбање, тренинзи, достапност 24/7, парична награда за најдобар резултат, 650 евра прво место, а што е најважно од сѐ, добиваат резултат со сигурност. Бесплатен пристап во група, секој што ќе стартува со програмата добива пристап во група, дневна поддршка, едукација за исхрана и насоки чекор по чекор. И најважно, не е сама, туку сме сите што сакаме промена. Само после ова видео напиши ми да ти пратам линк од таа бесплатна група, таа е за секого. Доколку одлучите да стартувате, нели, со балансиран оброк, имате менторство еден на еден, а тоа подразбира секој учесник добива лично менторство, следење на резултат, насоки, корекција, мотивација, рецепти, тренинзи, парична награда за најдобар резултат. Значи, тука е вклучена во менторство еден на еден парична награда. Доколку сакаш повеќе информации за старт со шејк, напиши ми во порака „старт со шејк“, а јас ти враќам во дополнително објаснување за избор на тоа каков старт сакаш да имаш. Твојот резултат ќе се промени само доколку донесеш одлука и стартуваш веднаш. Во програмата постои предизвик. Секој учесник има шанса да се натпреварува. Прво место добива 650 евра награда, второ место 350 евра, трето место 150 евра. Ова создава мотивација, енергија и сигурен резултат. Зошто гарантирам сигурен резултат цело време? Па со промена на најбитен оброк во тек на ден, а воедно најпроблематичен, кога ќе го замените со перфектно балансиран оброк, не може да не се случува промена. Ова од искуство го зборувам и го знам. За кого е оваа програма? За луѓе кои сакаат да ослабат, да обликуваат здрава фигура со здрав мускул, дури постои програми за покачување на мускулна маса, да имаат повеќе енергија, има спортска исхрана, да јадат правилно, да имаат резултат. Ти напиши ми ја твојата цел, а јас ќе ти препорачам што е најдобро за тебе. Прашањето не е дали ова функционира, прашањето е дали си подготвена да започнеш. Јас сум тука да те помогнам, да те водам, да те поддржам. Следниот чекор е едноставен. Кажи ми: „Стартувам“ и започнуваме веднаш. Мора да реагираме веднаш, затоа што проектот започнува на 10-ти точно, а ние до тогаш треба да сме спремни со исхраната, затоа на време резервирај си го твоето место.